Човековата екстравагантност нема граници. Кога и да помислиме дека сме го виделе најекстремното, ќе се појави нешто што ќе го надмине. Но во случајот на Карлман Кинг, тоа ќе биде навистина тешко, бидејќи досега ништо слично не е понудено. Се работи за проект потпишан од непознатата кинеска компанија IAT, зад која стои голем капитал и белосветски памет. Идејата е едноставна: со претерување да се постигне она што изгледа невозможно. Оттаму тврдат дека новиот теренец е развијан со учество на 1800 луѓе од Европа. За изгледот непотребно е да се трошат зборови. Ако мораме, ќе кажеме дека замислата им била да направат возило со каросерија од јагленородни влакна и изглед како од филм со Бетмен. Внатрешноста, во која ќе има меѓу четири и седум седишта, е овоземна, со сиот скапоцен луксуз што може да се замисли. Ќе ги споменеме само ладилникот за шампанско, PlayStation 4 играчката конзола, сателитскиот телефон и покривот со амбиентално осветлување. Со негова помош ентериерот ноќе изгледа како галактички брод. Дење пак, готово секоја површина опточена со злато блешти посилно од сонцето. За разлика, механиката не е ни најмалку рафинирана. Основата му е камионска од американскиот Ford F-550. Од него е и 6,8 литарскиот V10 мотор со 400 коњски сили, но тие едвај се доволни за максимални 140 километри на час, бидејќи оваа градосија е тешка помеѓу 4,5 и 6 тони. Должината и изнесува 6, ширината и височината по 2,5 метри, а резервоарот собира 152 литри бензин. Во согласност со сѐ друго е и цената, која се движи од 2,2 милиони долари за обичната до 3,8 милиони за блиндираната изведба. Ќе бидат произведени само девет примероци кои своите купувачи ќе ги бараат на Блискиот Исток. Можеби и затоа производителот наведува дека Карлман Кинг може да функционира на температури од минус 40 до плус 90 степени Целзиусови.